Преку апликацијата Граѓански новинар, жители од населеното место Добрици изразија незадоволство за тоа што, како што велат пред некој ден, немале вода во системот. Во дописот на Граѓански новинар се вели: На ден 22 март 2022 година цел ден немаше вода за пиење во населеното место Добрици. Зарем не е срамота во 21 век да немаш вода за пиење, за вршење работни активности, за лична хигиена? Прашуваат загрижените граѓани преку Граѓански новинар. ТВ канал Вест ги контактираше надлежните служби во јавното комунално предпријатие Комуналец, од каде што потврдија дека во Добрици, поради интервенција на водоводната мрежа, жителите немале вода во периодот од 7 часот наутро до 19 часот. Уверуваме дека станува збор за интервенција која бараше толкав интервал на реализација. Граѓаните на општината да бидат смирени, снабдувањето со вода е нормално, велат од Комуналец. Оттаму додаваат дека има планирани, но и непланирани интервенции, односно дефекти. Време траењето на нивното одстранување зависи од комплексноста на проблемот. Затоа повикуваат на трпение кај жителите кога станува збор за решавање проблеми или пак модернизација на мрежата.